Организаторот на сајмот на книга во Пула се подсетува дека Горан Стефановски требало да биде нивни гостин и заедно да ја промовираат книгата Одисеј и други драми. Најавуваат дека в петок, во 19 часот, сепак ќе ја промовираат книгата и ќе зборуваат за него, како што велат, онака како што заслужува тој и неговите текстови, достојни за траење. Ја подготвувавме со обострана радост и заедно со Горан едва и го чекавме моментот на средба и дружење. Ние се заблагодаруваме на неговото исклучително знаење и раскошен шарм, а тој за нашето гостопримство и подготвеност на пулски и фестивалски начин да искажеме почит кон писателот чија книга конечно премиерно ќе биде представена на хрватската јавност. За жал, кратката и тешка болест ни ја скуси можноста и радоста ни ја замени со тага. Затоа кој и каков беше Горан Стефановски и што значеше за македонскиот, јужнословенскиот и европскиот театар, зборуваат и пишуваат и многу истакнати театарски и филмски работници од регионот. Српскиот актер Сергеј Трифуновиќ се подсетува дека Хай-фай, Диво месо, Лед во место, Црна дупка одиграле голема улога во неговото формирање на сцената. Српскиот актер, режисер и продуцент Светозар Цветковиќ пишува: «Нашата младост, нашиот свет на паметни, нашиот театар и љубов во него, нашето диво месо, тетовирани души, нашиот Одисеј, нашиот постар брат на Владко замина». Филмскиот и театарски режисер Дино Мустафа од Босна и Херцеговина беше еден од оние кои соработувале со Стефановски. Сега се подсетува дека драмите на Стефановски биле неговиот балкански порив, под кој се радост и чемер, инаети нежност, лудило и страст, хумор и солзи. Италијанскиот режисер Паоло Маджели раскажува дека Горан бил последниот титан кој интелектуално действувал во Македонија, иако живеел во Англија. Беше навистина важен поет и драмски писател, кој сите би требало одново да го читаме, бидејќи неговите дела, за жал, се поактуелни. А освен што беше интелектуалец од европско значење и еден од последните големи писатели од овие простори, беше и мој незаменлив пријател, за кого ме врзува најубавиот дел од младоста. Хрватската режисерка Снежана Бањович пишува дека бил прекрасен човек и писател, незаборавен, единствен.